Младите струмичани многу ретко се вклучуваат во креирањето одредени политики. Нивниот активизам и соработката со општината е сведена на минимум. Од таа причина Центарот на заедницата, согласно донесената стратегија за млади на општината, организира тренинг за градење капацитети и нивно охрабрување за активно вклучување во носењето одредени политики на локално и централно ниво. При изработка на стратегијата за млади беше утврдено дека постои во општина Струмица апатичност кон младинскиот активизам кај младите, односно апатичност кон соработка со општината на општината и младите. Значи, Центарот на заедницата ја организира обуката со цел поттикнување на младински активизам, вклучување на младите во креирањето на локалните политики, бидејќи многу е битно мислењето на младите за локалните политики кои нив ги засегаат, затоа што сите оние политики кои ќе бидат донесени, што ги засегаат нив, а тие не учествуваат во нивно креирање, се залудно донесени, бидејќи не се израз на нивната волја. Со ваква констатација и Маријан Забрчанец, според кого политичките партии досега не дозволувале младите самостојно да се изборат за сопствените интереси. Но последните случувања со студентскиот и средношколски пленум се забележува дека младинскиот активизам станува доста актуелен. Дека сите досегашни форми на организирање на младите, зборувам за официјалните форми, средношколски унии и студентски сојузи, секогаш беа контролирани од партиите на власт. Сега, во последниве 9 години од оваа владеачка гарнитура, во претходните децении и од другите владеачки гарнитури. Меѓутоа, важно е да се знае дека владите и властите никогаш не сакаат да се откажат од контролата врз младите. Тоа беше причина зошто младинскиот активизам доскоро беше на пониско ниво, односно на пониско ниво вака во смисла на видливост во јавност, и постојано младите беа критикувани зошто се апатични, зошто не преземаат ништо за тоа. Нашиот одговор на тоа беше од кого да научат. Денес и утре младите струмичани преку своите организации и партии дебатираат на тема младински активизам, со цел да пронајдат модели за поттикнување на младите во процесот на одлучување како на локално, така и на централно ниво.